Ај, здраво, живо. Здраво, брат мој. Добро те најдов. Вака, денеска се договориме со Јоцо, тоест Јован на квадрат. Јован на квадрат, да. Па така и може да го крстиме видеото. Јован на квадрат, тренингче. Снимаме две видеа. JPX Champions. JPX Champions. Па шампион си, бе, шо? Шампион. Остави заеба. Шампион. Вака, снимаме видео за кај мене, че го мрцвара малце, гради грб. Ја вчера вежбаше грбче, ама па че фаниме уште еднаш, пошто не се чувствувам кај што треба да го испукав. Ја претежно го водам тренингот, кај тебе одиме, нема да откривам кои вежби, шо вежби, како. Ја само ќе бидам тука и ка тренер, и ка джимбро. Може. И тоа е тоа, газиме при-воркаутче, немаш пиено одамна, така да. При-воркаут не да немам пиено, него имам пиено само еднаш во животот и тоа буквално, не знам, малце лошо се заврши, оти после тој тренинг завршив и со повреда, хајпот ме пукна на најако. Се надевам дека тоа нема да биде случај денеска. Туку ќе биде мојот пријател да ме контролира, пошто минатиот пат бев со едно другарче од Германија, поздрав за него, за Бојан. Буквално. Поздрав за Бојан, не го знам кој е, ама. Он е исто малце така луд лик многу и малце ме префорсира и завршив со повреда на рамо. Се надевам дека сега ќе испаднам од тука здрав жив, дека ќе снимам и дека ќе продолжам да вежбам. Дај Боже. Вака, при-воркаутот нема кофеин, тоа е новиот при-воркаут што го земав, ама има доста цитрулин, доста беталин, така да денес можеш да осетиш пумпа кај што не си осетил. Се ми е јасно што кажа сега. Нема врска, се запознаеме. Вака, маме драј скуп, значи. Чекај малце, стој. Ти, што гледаш видео, не си субскрајбнал. Стисни субскрајб. А, джам. Знаеш како викаат? Повеќе од 70% од вас не се субскрајбнати. Бабни субскрајб. Не лага, не лага. Кај мене стварно се така. Ама. Е, чекај да видам, ја имам ваква една кутија, ама не беше таква, не е таа иста. Маме, драј скуп, знаеш што значи драј скуп? Да, да. Beats, so let me beats, me beats, so let me see. Добро, англискиот ми е крш. Вика, знам англиски колку да отидам во Англија да ме натепат. Со сокот? Не, ево го тука. Але доста е. Шо? Два скупа? Нема како, брат. Многу, нели е два скупа? А, ја вакво имам нешто. А не, не е тоа тоа. Моменталната состојба ми е ваква, после хемијава не знам каква ќе ми биде, ќе видиме. Ќе видиме. Баб, маве. Само не деши преку грло, преку нос само. Мислам, солзи очи, брат, ќе се удавев. Ти дојде на грлото? Ја би ти Уште едно? Ја би ти рекол другата да си ја ставиш у чашата и само да си ја разматиш вака. Или ја маваш вака. Ајде. Ајде, срцка. Опа! Ето, дај јас уште половинка ќе мавнам и дојме. О. Предноста што многу лесно се раствора. Да. Да, и многу добар вкус има, и уште не ми е пробан нака да го размешам. Цело време драј ги мавам. Ја драј скупам само креатин. Топ сме, бе. А? Значи, негде за некои си 15 минути ќе почне да работи како што треба, за некои си 5-10 минути ќе почне уста да те чеша, ама. Озбилно? Да. И ќе почне да те чеша на некои многу незгодни места. Многу незгодни места, ама ќе ти оставам да го осетиш тоа низ тренингот. Ќе видиш. Не те чешаше тогаш кога пиеш при-воркаут? Брат, ја на тоа не се сеќавам. Ја бев тогаш у делириум. У илузија бев, брат. У трета димензија. Озбилно, тогаш бев у илузија. Одиме сега да се пресобликуваме у собликувална и тоа е тоа. Сатот е 4:17, така да за 15 минути почнува шоуто. Ајде. Гас. Зашо вака сме застанали, чо за вака? Ајде, кажи дека ова е камерманот наш и ова е. Вака застани. Дај, да го поздравиме. Како Тони Монтана. Тони Монтана вика: „Пием виски од фонтана.“ Ене ми го и синематографот, ама нешто денеска ми е. Најјакиот едитор. Нешто ми е денеска болен и малку го оставам сам да вежба, да не ја држи камерата. Инаку, газиме бенч, само ќе правиме инклайн бенч тука, Смит, после тераме на дамбел, на еднорачни, летање, па сајли, па грпче. Ќе тренинг прв да правиш? Да. Тука ќе правиме три серии. Само малце висина, мислам дека тука вака ќе ни биде таман. Да загрееме сега само. Ти треба спотер? Брат, може да ми спотнеш на дигање само? Уј. А на лоша положба е микрофончето сега. Таман за скроз правилна форма да не го допираш. Опа. Чекај. Так, так, так. Сега звукот знаеш што ќе биде? Знам. Оп. Значи, ја треба да го преместам малку погоре да го ставам. Тука вака. Тука си. Спушти надолу. Одлично. Ај доле, сецкај се. Спушти доле и тука. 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 Одлично. Тоа е тоа. Ја веќе би одел со загревачки 20 ќе ставиме од страна. Како е со 20 за загревање? Многу е тоа. Лесна е. Ќе видиш. Брат, ги правам и ја, ама. Не, ја не сум толку нешто куј знае колку јак, ама лесно е, ќе видиш, ќе осетиш. Оба. Инку, да напомениме, воа е скроз различен концепт од IPX Champions, значи, тука е баш тренинг, тренинг, не се задржуваме многу измеѓу серии. Оба. Оп. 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 Ако ти е бенч и општо градите слаба партија за дигање, дигање, би ти рекол да ставиш десетки, воа да ти биде работно со 20. Не, брат. Оти ја од вас покачувам петки, ајде видиме. Давај. Оп. Значи пет, шест и да ти останува резерва уште некој повторување. Опа, давај. Давај, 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 давај. Два. Требаше да послушам. Ќе се изморам вака. Дај, дај си бокс. Не, ќе се изморам вака. Нема. Остави ја вака килажа, ќе правиш серија со вака килажа, ќе ти помагам. Добро, требаше. Само ќе покачам јас кај мене. 25 ќе ги правиш ти серија, така? 30-ки. 30-ки серија? Или? Да. Со колку ќе правиш серија? Да, сега ба веќе ми е серија. Тука ќе правиме. Требаше да послушам, брат. Оти ќе се изморав, намерно ја пуштив, оти Нема гајле. Ќе се исфорсирам. Да. Ама тамане, ќе тераме после од 6 до 10 некаде. Тие рейндж. Колку можеш сам, толку, другите ќе ти помагам. Готово. Ќе спушташ полека сам, нагоре ќе ти помагам. Сега може да им помогнеш само за подигање тука на вас. Може. Полека. Многу ниско ја ставив. Да, нема гајле. Чекај само, за да наместам тука. Ајде. Опа. Уште. Оп. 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 Пет. Оп. Оп. Шест. Што викаш, сега Шест, седум, не знам колку испукав јас. Така намалам или? Да. На 20-ки со На колку? Толку, остави ги, 20-ки од Сега да страна. правам серија? Да. Готово. Тоа не е прва работна сега. И Колку пукам? Шест, седум, колку можам? Пет, шест. Толку, пет, шест. Повторување. Обично мене ми е, генерално мене ми е кога цел кога правам гради, пет репа. Така? Ги правам три серии по пет репа, ама на со килажа што пример идам на петиот реп на до отказ, едвај го. Скроз до фейлер, така? Да. Така, готово. Така да. Ќе видиме сега некој така нешто, пет-шест репа, ќе видиме колку ќе биде. Ајде. Од 6 до 10 ќе одиме. И да не можам, и Ако да не можеш, ќе и да погинеш колку можеш ќе се спасиш. Вика, а одоздоле вика иде Дунав. Ајде, оди сам колку можеш, тук сум те пратам. Давај. Малце побрзо спушти, да не се измориш многу. Давај. Два. Ајде уште една сам. Давај, давај, давај. А, сега уште три со мене. Имам уште еден само. Ајде. Не те држам, не те држам, браво. Давај, сега одиме заедно. Оп, пет. Давај. Шест. Одиме до осум. Седум. Осум, имаш уште, давај. Уште? Давај, до 10. Девет. Ајде, скроз полека. Оде. Тап, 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 тап. Тука. Пушти. Тоа е тоа. Дај си бокс. Добро, добро. Одиме 30, пак да вратиме за ме. Ча задржиме килаж, со иста килажа и двете серии ги правиме. Сега морам си поздравам Gym Kit. Сакав јас сега тоа да ти речам. Без нивните wraps нема шанси, брат, ни еден пуш тренинг да истерам. Гледам веќе да ги намалувам, да не ги користам цело време. Дефинитивно. Ја имав повреда на десен зглоб. Така? Од хендстенд. Беше пукнат пред некои 2,5 години. Јасно. Чат пат некогаш знам да осетам на... Не. Ами? Него едноставно стоев на раце и по ден-два седив ненормални болки. Рака ми беше отечена баги. И не отидов на лекар, не носев гипсови, не носев ништо. Ама според симптоми, нели, кога ќе отече рака, така. Пукнато, не беше скршена, и не беше толку трагично, ама зглобот беше пукнат најверојатно. Так, так, така, так. Да. Значи, и ти тук тека имаш иста мака кај јас, јас сега имам пукнато левиот зглоб го имам пукнато како дете. А печат? А? Кој печат, брат? Не. Ајде да ти ја. Бо, сине. Капови не знаете? Оно е, а где е печат? Радници ниша немају печат. Имаше мим, брат, таков. Не го знам, џабе. Да го види, ќе му текне, да. Закочен сум у времето, другар. Ја едитирам и така. Гради грб. Да, збори. А где е печат? Ја видиш. Брат, се изморив по кардио да правам. Иначе почна сега да ме чеша околу градите. Почна? Да. Знаеш зашто? Тоа е ради, еве, море, речи ти малце дека опуштено се понашам, стегнат си уште. Шо? За видеото, нема врска. Брат, изморен сум, не можам да воздух да доам. А, инаку тоа знаеш што ти, тоа ти од бета-аланинот, оде директно кај што има циркулација на крв и почнува да чеше. Може и у главата да почне да чеше. Мене у глава најмногу ме чеше. Па, генерално, направи си вака. Направи си вака еднаш. Ај тргни ги раце сега. Значи почнува да те чеше најверојатно. Не ме чеше, ама најверојатно ако направам така ќе почне прво да паѓа. Пошто сега сум шишан. А иначе На колку си маваш? На кец? На кец, да. Не. А, иначе, генерално не верувам дека ќе ме боли главата, пошто доста размислувам на дишењето, само поради тој хендстенд што сум го учел. На тоа највеќе мава крв во главата. Оти нели кога правиш вежби се стегаш. Ја генерално гледам дур правам вежби да се фокусирам да дишам. Сега колку можам, некогаш ќе се стегнам на реп два. Така. Што има добар? Гледам генерално поголемиот дел од времето да не бидам стегнат, пошто има некои вежбачи цела серија од почеток до крај се стега и ја прави серијата. Не, тоа не е исправно воопшто, тоа е многу лошо. Ајде, може. Иначе, серија тука. Ќе се замоли едиторот у Photoshop да ми смали малце тумбакот. Значи, ова, значи, не е оваа вистинската форма. Стомакот да го намале. Лошо, да. Кај мене треба, значи, цел да ме тргне од видеото. Не, некој Photoshop нека ми направи. Цел мрсен сум ја. Инку да кажам дека од сабајле сум само на масти и на протеини и така ќе ми биде у следните 5 месеци диета, три дена на масти и протеини, една ден хидрати и тоа многу малце, 200. Кога зборуваме веќе за диети, најдобрата диета ти е буреци, пити, такви работи. Вика, Од сабајле сум јаден една пита и сега пумпаме. Што си јаден? Најако. Една пита и сега пумпаме. Тоа е тоа. Тоа е за енергија. Хидрати мора да се внесат. Опа. Оп. Ака го. Ти треба спот за дигање? Качувам малце тука. Да, за дигање ќе ми треба, само да се наместам позиција на раце. Оп. Ајде. Easy, easy. Ајде, уште еден. Буткај. Дај. Буткај. Сам. Браво. Тоа е тоа, момче. Најс бокс. Мислам дека сега треба памп каверот да се облечеш. Не, памп каверот се облекува минимум после втората вежба. Аман бе. Да се напомпаме убаво. Инко, вие кога ќе ги стегнеш, не заборави да ги отстегнеш. Ово ептен на неготински ја кажа оваа, да ги отстегнеш. А, остаја десетката на таа страна, појак сум со десна рака. Со десна рака подобар. О, нема да стани по пижами. Ојме. Ајде. Давај. Оп. Пушти. Ајде, давај сам. Три до четири сам дефинитивно ги имаш. Давај, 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 шеф, ајде. Ајде, ајде. Ајде, уште една. Давај. Ајде. Ајде. Одиме до осум. Полека пуштаме. Не ја одбивај од гради. Полека. Тука. Пет. Ајде, давај. Шест. Давај. Седум. Ајде, ги имаш 10, ајде. Абе, какви 10, шо ти е? Осум, давај, давај. Давај. Доста е, доста е. Ајде, уште една. Пушти, пушти. Ајде. Абе, нормален ли си, бе? Бо, сине. Тоа е тоа, тоа е тоа. Ау, ама си нормален. Иначе, пропадна теоријата што ја кажав дека дишам дур правам вежби. Пичку матер. Добар, добар, дури почнала да се маца блудоста од ваквото. Да. Од теговите. Одиме да маваме сега флат, рамна, со тегови со еднорачен ќе правиме. Може. Да расклопиме тука справата и пуцаме. Ајде. Оп. Добра. Тука имав дефинитивно резерва, уште некои си, што знам, седум-осум повторувања. 17 земи колку има ли? Земи си 15-ки најдобро. 15-ки? Да, лајт да се загрееш, после тоа одиме со, може да одиш 25-ки па 27 и пол-ки серија. А чекај, направив еден проблем. Заборавив телефонот во џеп. Кога вежбате, не го носете телефонот. Поготово не у џепот, ти може да го скршат на вакви вежби, кога ги ставаш на Да, да. тука на бутовите. Иначе не ме прашај од кај знам дека можеш да го скршиш. Па ти го имаш скршено најверојатно. Стариот, да. Јас си го сјебав, си го фрлив тегот врз телефон вак под клупа. Да, и пајсте, инаку не ги ставајте Треба да го оставиме под клупа. Да направиме трендот тој на Сајва, што му го ставаат под тегот. Ау, не лај, не лај. Бо, сине. Добар газ. Опа. Како де? Еден. Два. Давај. Нема што да ти бранам, тука оди, само не оди до отказ. Да имаш. Лесно ми е многу убаво, брат. Да, ако. Само да загрееме. Движењето, мускулот. Коска, браво. Одиме веќе прва работна. Брат, јас сум прегреан веќе, а не загреан. Со 35-ки ќе ги правам ја и двете, нема да одам на 40 изгледа. Да. За да задржам форма. 27 и пол. Има ли или не? Ај, 25 ќе ги земам. Ќе одам на 35 две серии. Тоа е тоа. Чој само да ме спотнеш од позади за Може, може. Ова знам. Ќе ме држиш на лакти сето дека не си ги наместам рамењата. No problem. Значи, Иначе, Фуат, со дамбелс, мислам дека само неколку пати имам во живот правено. Со дамбелс правам инклайн. Инклайн? Да, Фуат некако чудно ми е, немам осет назад колку треба да легнам сега. Пошо Додека не ти е навикната малце, оти тука скроз треба да се постелиш, а тука оп, и тука застануваш. А и првиот пат, не знам дали се виде на видеото, немав перцепција колку е долга клупата, со главата надвор испаднав. Ќе видиме. Оп, оп. Оп. Ај. Тука, пушти. Ајде. Easy. Оп. Не треба спот. Ќе одам јас со 25-ки сега. Десетче. Ако ми беа малце постабилни рамењата и зглобовите на лактите, мислам дека ќе ги имав уште едно две, ама добро е. А оти не ти се стабилни? Не знам, брат, цело време ги чувствувам дека може као секој момент да ми откаже. Со Дарио тоа ме караше, Дарио вика: „Не одиш“, вика, „скроз до отказ, отказ.“ Оти Малце тоа и самодоверба и психички, мајндсет. Да, он мислеше дека е тоа. Не ми е до тоа. Јас, а имам психта за да тушкам, ама на вежби кај што да тушкам. Да тушкам. На вежби кај што можам, на пример, пек дек, не знам, кај што сум постабилен. Тука нема шанси. 25-ки кај се? 27 и пол? Тука ти Да се искурчам, а? 27 и пол ти ставам, 25 ти ставам, ја мислам со 27 и пол две серии. Е, слушкаме ли? Мајци. Мајци. Не, 25-ки ќе земам. Гледаме. Ајде. Тука си. Да, ова. Тука. Ајде. Давај. Уште? Да, еден. Два. Давај, четири ги имаш сам. Три. Имам и повеќе. Четири. Браво. Давај. Пет. Давај. Давај, давај. Шест. Ајде, до 10 одиме, колку можеш сам и другите со мала помош. Седум, давај. Ајде, те припазувам на осмата. Уште. Осум. Ајде. Ајде, полека, надоле. Што бидна? Прегреаме? Се замислив во животот. Ја викам тогаш да намалиш килажа. Не, се замислив за животот, брат. Изгубив mind muscle конекција. Де бе? Озбилно. Ајде, да ти ево. Ништо. Иначе тоа е многу лоша работа, кога нема мислиш на тоа што правиш. На последниот два репа не, на два репа не мислев. Е, така па, ќе оставим тогаш килаж, само концентрација е фул. А? Нема да оставиме, ќе направам уште една серија. Не, уште една, уште една правиш тоа, тоа викам, ќе оставиме, нема да ја мењаме. Да, да. Не. Осум направив, мислам. Се удари нешто тука или? Не, не. Добар си, добар. А иначе, форма? Супер, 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 супер. До шесто, седмо беше супер. После тоа и, нели, и ти помагав полека, полека, ама ме Добре, задоволен сум, главно. Совет, не практикувај толку полека да ги испушташ надоле, се изморуваш беспотребно. Тоа ми го имаат и други речено. Да, убаво е да го контролираш, да не биде, да не се маваш, ама тие тене, тене, тене полека ги пушташ, што си кратиш многу на репс. Да, можно е. За да, на пример, да би ги направил тие репс, ќе ти треба, не знам, 22 и пол, 20 кила. А имаш сила. Да, јасно, јасно. Ќе биде топ. Ево, уште една серија и тргаме памп кавер да видиме што се дешава. Мам ми вика, сине, не дигај многу, ќе се искилавиш. Оу. Кој влезе, удри мани. Кој влезе, мани. Сите ме тепаја. Точак ми барал. Ама, ајде, сине. Имаш. Пушти. Оп. Опа. Оп. Солидно, солидно. Јас сум задоволен. Не знам колку пати направи. Околу 10 реп, мислам дека направи. 8, 9. После воа оде remove pump cover, ќе видиме што се дешава. Испод. Сега следно ќе правиме изолација вежби веќе за гради. Требаше јас да земам pump cover. Ќе речам, јас сум голем, него широка ми е туксерка. Сега немам изговор, еви га. Тоа е. Шо сум низок бе, барем широк сум, вика. Е, ние сме високи, ам не сме широки. Ам па сме згодни, а? Иначе, Не знам. Смеам да јадам гомна? Јади гомна. Иначе, мојот пријател JP е зафатен, ама ќе ти направам една услуга. За сите женски фанови што гледате, може да ме заследите на Инстаграм. Слободен сум. Пишете, ќе се договориме. Ајде. Сори, брат. Скоро си без влакна, Јанско. Браво, браво, браво. Ајде. Слободен сум, вика, ќе се договориме. Чекај, сега треба да се докажам. Е, сега за да се договориш со женските, мора да се покажеш. Инаку. Ајде. Давај, оп. Ево ми фрли. Ајде. Давај, сам. Еден. Ајде, побрзо спушти надоле, не ги држи толку горе. Два, пуштај. Три. Ајде до пет сам. Давај. Четири. Уште една сам. Ајде, климе со нозете. Имам, имам. Со рацете климе. Така, со рацете. Да, да. Не знам, веќе не бројам. Седум. Шест, сега седум. Седум, ајде, седум сам. Одиме до 10. Давај. Девет се сега. Ај, уште едно овде за грати, за публиката, ајде. За девојките, ајде. Ајде, климе, ајде. Оп. Уште климе. Еј! Оди стани, вика сега. Дај си бокс, тоа е тоа. Е, Гледаш ли? Е, сега заслужи за фолоу еден и Под притисок како работам. И да му пишете да се договорите. О! Следно треба да правиме изолација, ама ќе правиме тука, фактички поконтролиран, вакво ќе ни биде. Движење, дипс ни е во уствари, не, Да, знам. пропаѓање. Да. Ама на машина што доста ќе ни бидат исклучени зглобови, ќе бидеме сконцентрирани. За долни гради ќе ја правиме тука. Од таа страна ќе завртени. Тоа е тоа. Ајде само да видиме што ви има под воа дуксерот. Сега знаеш што треба да направиш? Треба да ставиш мим. Ај. Треба да ставиш мим, тоа црнецот што се јавува од темница. Хе, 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 хе. Сега јас сум на ред, remove pump cover. Океј, let's go. Боксер у пензија. Снимаш? Да не го си јебев коленото, ќе бев сега првак. Да не го си јебев коленото, ќе бев Роналдо. Оу. Океј, ти ја видов серијава, сега објасни ми ја вежба, точно што правиш, пошто ја генерално ваква вежба. Класични дипс. За гради. Напред, напред си навален, така ли? Да, малце нанапред, за да малце има на гради, да не префрла на трицепс. Готово. Колку килажи има? Треба ли да намалуваме, или? Не гледај. Не, а? 80. Тамане, не е фул стак. Аха. Чекај, тешко е на почеток сега. Влевај доле, ај. Ај. Оди малце погоре. Чекај да си земам вие. Страпсот? Зглобовите, да. И ја осетив дека имам потреба, пошто изморени ми се веќе зглобовите, ама. На крај ќе ти направам хендстенд, ако може. Може. Ако не ми откажат раце. А да не ризикуваш стварно? Нема врска. Нема врска. Не, ако не ми откажат раце, генерално мускулите, не зглобовите. Не, ја мислев за зглобовите да не ти бидат изморени. Не би требало. Ништо да кажам. Да си ги стае воа врапсот што ги викат и воа таквата. Има вакви, а, пред вие да си вакво, онакво. Онаквото. Чомче, домче, помче, прамче, јамче. А и ви викате овакво, вакво, така? Брат, од Македонија сме, сите истото викаме. Па не баш. А, тука трицепс пуш даун. Ајде, ти сега нагоре, јас надоле. Ајде. Трицепс пуш даун. Пау. Оди скроз нагоре, истегни, тука. Тоа, тоа. Давај. Четири. Не знам дали те крадам или ти додавам. Пет. Давај. Девет. Шест. 73. Осум. Давај. 10. 10 или девет, не знам. 11, ај, одиме до 15, давај. 12, давај. 13. Давај полека. 14. Давај. 15. Давај. Тоа, тоа. Абе, какво давај, што ти е? Што сум ја? Стоп, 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 стоп. Иначе форма? Е, па еве силата од калистеник, сега ти се покажува. Форма? Солидно, солидно. Озбилно? Да, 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 да. Ја, на пример, ја лично не можам да си ја погодам формата тука. Мислам дека правам со лоша форма. Ја, оти прв пат ја правам вежба генерално вака. Немам mind muscle конекција. Генерално ја имам проблем, пошто мене демони ме јадат буквално на тренинг кога сум. Ја сум човек што сакам да вежбам од кога ќе извежбам. А пред да дојдам да вежбам и кога ќе вежбам, не сакам да вежбам ич. Не сакам да сум таму. И генерално кога сум на тренинг, го правам на сила тоа. Мислам, на сила, мислам психички. Аха, аха, аха. И се борам со демони. Од типот ти помага или не ти помага тоа? Као типот на да даеш максимум? Па, зависи кога како. Некој генерално од нервоза знае да те изнервира и да знае да ме изнервира, да. Да се вежба многу јако. А некогаш знае, буквално пред серија, да мразам да седнам, брат, да правам серија. Дури не направам три репа. Од кога ќе направам три репа веќе, до осми, девети ми е лесно, а првите три дури да ги направам ми е, не знам, брат. Ти е потешко. Јасно, јасно. Знаеш, на сцена на што ти стојат ангелче, ѓаволче. Е. И се вртиш вака, ги прашуваш кој да послушаш. Така сум, брат, измеѓу. Так, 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 так. Готово, готово. Оба. Минатаа серија ја фанав малце поназад. Сега ќе пробам високо од тебе на средина да фатам. Мислам дека така поголема контрола ќе имам. Тоа е тоа. Сега ќе пробам да испаднам паметен, ама ако испаднам глуп, хејтете ме слободно во коментари. Физички кажано, тоест физиката кажува нешто што се вика лост, односно од централната точка колку подалеку фатиш, толку ти е полесно. Исто ко со квака што е. Добро. Така да ако фатам тука, ќе ми биде полесно. Ја тука држев. Мислам дека сега ако фанам на средина дека ќе ми биде малку потешко. Так, так, так. Според физиката што налага. Физика имав тројка, така да не ме слушајте што кажувам. Така да може и грешка да е. Не бе, тамане, точно. Проверете, кажете ми коментари. Во фазон форсирам коментари да има. А не лага дека не пишеш коментари. Кај бе, как се задоволен од коментари пишат? На YouTube, не, а на Instagram и на TikTok ме спамаат и со коментари и со приватни пораки, бра, знаеш колку. И гомна ми јадат, ме хейтаат и се тоа. А тоа е газ, брат. Да, знаеш колку ми е газ кога ќе ме хејта некој. Да, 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 баш, баш, баш. Ја е први, бебе. Со поштовање спрема другите вежбачи нема да се дереме, ама затоа на 17 во недела во Велес, кога ќе ни дојде другарчето на гости, Ќе биде добро, а? Затоа ќе биде. Идемо на најако. Ајде. Ова. Давај, ајде. Сам. Еден. Два. Три. Давај. Четири. Пет. Шест. Седум. 10 ги имаш сам. Осум. Девет. Давај. 10, тоа е тоа. Давај, давај, давај. Одиме до 15, ајде. Еден. Давај. Два. Одлично, ајде, уште три. Три. Да. Не заклучувај лакти доле. Пумпај само тука. Одиме уште две. Еден. Два. Тоа е тоа. Се загубив. Или сум голем, или сум неписмен. Трето нема. Едно од двете век. Поздрав за мојот тренер. Ќе ме направи машина. Се гледаме тој ден кога ќе бидам поголем од него. Па не се важи. Велешани и Трамп. Не, бе, го хакирате профилот на човекот. Ајде, А. Опа. Incline dumbbell fly. Опа, доста е. Значи, правам следна серија со вака ќе лажа. Не знам ја колку да земам сега, ја немам правено вежба. Имам правено дали 10 или 12. 12 и пол, толку. Не, ај 10 ќе земам. Ај земи 10 за форма да погодиме кај што да. Скинат ми е левиот бицепс. Да е нешто, ти кога растегаш вака и бицепсот малце се растега, да е нешто се испичкарам да ги фрлам. Пошто малце ми е потпукнато уште од дете, уште од мал. Гледаш, собран ми е тука малце. Не би требало да ти прави проблем. Не, ама ме затега, ме затега некогаш. Така. Знае да ме затега. Ај ќе ти ја поправам формата, ќе видиме. Ќе пробам со десетки или да пробам со 12 да видам како ги осеќам, ако можам да пумпам, ако не можам да смалам на 10, да пробам еден реп два. Може, може, може. Ќе му исправиме формата, сега ќе видиме што е. Инаку во прв пат гледам човек у животот што има скинат бицепс. Прв пат. Човек што има скинато некаков мускул, поготово бицепс пред мене. Нака и ти се познава, кога го стегнеш, во тебе кратко, кратката глава. Е, гле, вака кога стегнам се познава разлика тука, гледаш како ми е супер, а вамо гледаш како ми е собран тука бицепсот. И Така, ево го. некогаш на бицепс, а некогаш и знае на растегање, ме затега баш точно тука тој дел од мускулот. Кога не дека не можам ја да истрпам, да издржам, ама го осеќам дека ме затега тој дел. Така, И тоа многу ми влијае психички. Затоа си се припазувам Беше на операција нешто или не? Не. Ова ми уште од дете кога сум бил, кога сум тренирал паркур, кој знае како ми е скинат. Не сум ни бил свесен, тоа го имам приметено, кога почнав да вежбам тегови. Почна, нели, ти се развиваат мускули едно друго и осеќам лева рака, но знаеш колку ми беше ми послаба лева рака. Кога почнав ја да вежбам, кога почнав да вежбам со Стефан, поздрав до Стефан, буквално првите неколку пати кога правев, пример, стоенка preacher curl, така ли се вика? Да. Со криво шипка, правам и шипка вака ја кревам. Ваа рака не ми беше скроз до горе. И не ми беше скроз до горе и не ми беше толку функционална. И со тек на време ги избалансирав некако раце, ама пак доста ја сеќавам некогаш на некои вежби. Па треба и Сега не дека латерално. се жалам или дека наоѓам изговори, ама Не бе, не, тама работа. И латерални движења треба да се прават. И мен ме така со трицепсот. Јас сам си го заебав со гледање во огледало и правење mind muscle connection само со таа рака, а десната само помага и така ги искривив. Тушни горе, оди малку со рацете тука, ајде. Свиткај малце лакти. Тука. Тук, супер. Доволно. Да. Три, мислам дека не така. Два. Два. Форма? Три, добар, одличен. Четири. Добар. Пет. Шест. Седум. Осум. Оди до 10. Сам. Девет. 10. Имаш уште, давај. 11, доволно, ти бега форма веќе. Остај тука. Само малку, де. Де. Шо? Смее ли тоа така? Не, јако тоа е што ти се омодрени рацете и кога ти ги чепнеш, вака и белот се прави. Инаку немаш потреба на оваа вежба да си ги стегаш зглобовите. Не ги стегај, пошто Па има потреба, ми помага у глава. Добро, добро. Ја, совет мој ти е дека не треба, пошто се користат само за на прес, кога тушкаш нешто. Да, ама да не бега. А тука не бега толку, ама помага психички. Добро, ако чувствуваш некоја си Чувствуваш сигурно. Да, сигурност некоја ако си чувствуваш дополнителна. Форма окей ли ми беше? Да, да, супер беше, супер беше. Ја може би одам многу по екстенжн тука. Пошироко? Да, ама кај тебе у твојот случај може само да ја заебиме работата како е. Па не би требало. Ќе пробам втора серија да правам ја пошироко. Ќе се истегне најмногу бицепсот. Да, ама и Ја и ги ротирам малце. Да, тоа сакав сега да кажам. Ти малце ги ротираш и отвараш. Ја не ги ротирав. Доволно. Тук три серии, инаку. Ај малце да го прокоментираме. Как го доживуваш цел, например, как се справуваш со тоа, например, гледање, застанал странично, те коментира, Па ја искрено немам некој осет кога снимам дека некој ме гледа или дека нешто едно друго, туку тоа генерално ми се случува, дали не сакајќи ќе видам дека нешто такво се случува, или отпосле ќе приметам на видеото дека има некој што ме гледа од страна или такви некои работи. Генерално немам срам да одам, пример, по пешачки негде или, не знам, да дигнам камера. Снимав преска сега пред да идам од железничка, испинав, 30 луѓе стојат пред железничка, јас снимам унатре. Сфаќаш? Немам таков проблем генерално, да земам да се снимам ја у јавност или да снимам генерално, пошто тоа е нешто што сакам да го правам и тоа е нешто што го правам уште како дете и тоа што сум го поменал претходно за YouTube нешто? Сум го поменал тоа што тој срам, сум снимал игри, сум снимал паркур, сум снимал глупости и тој срам и тој притисок, да кажам, булинг, сум го претрпел на млади години. Така. И затоа генерално сега не ми е проблем. Оти кога сум бил пето, шесто одделение, било работа како, е, види овој снима мајмун, воа, ноа, нешто. Сфаќаш? Детски работи. Ама целиот тој притисок, будала од себе. Целиот тој притисок сум го претрпел, дури сум бил не толку зрела и оформена личност. И сега кога ќе размислам вака, како малце позрела личност, можам да кажам, и како пооформен Добро е што се случило тогаш, пошто Да, сега е многу генерално и да, и генерално полесно се справувам со сите тие работи, пошто не ми влијаат толку. Оти, ако јас сакам тоа да го правам, има многу луѓе што ќе речат: „Дај, брат, не се брукај, што ти е, не снимај на YouTube, не се глупирај на друго.“ Ако за некој е брукање што ја вежбам, што ја снимам, што ја сум среќен, што ја кога ќе седнам дома, едва и чекам да земам да прегледам материјал, да земам да едитирам и што ја работам работата што ја сакам, тогаш алал да им е на сите што не се брукаат и на сите што се мангупи, сега нека, не ќем да се пронајде било кој. Така. Генерално знаеме колку нашите генерации се наотидени малку у контрасмер, дрога, алкохол, пороци и такви работи. Да, да. За мене можам да кажам дека скоро па и немам пороци. Сега сите правиме гревови, нормално, сега не ќем да се правам некој што сум поштен, светец. Сите си имаме лоши страни, ама ја мислам дека каква ни е генерацијава и какви ни се времиња сега, дека ја буквално сум, не знам, Да не се фалам, не убаво се фалив сам. Ја си испалив 20 минути сега, не убаво се фалам сам. Не, си кажа искрено мислење што ја почитувам околу пороци, браво. Ја нема да коментирам за моите пороци, ја ќе коментирам некој друго место за моите пороци, што сум ги имал. Само ќе кажам и што моментално немам ни еден од нив. И порака, брат, реално, порака и отворено ќе зборувам на тоа, пошто некој ќе рече ти си бодибилдер, ти си со спорт, пороци не треба да имаш. Да, јас сум ги терал и двете работи паралелно, ама сум успеал да испаднам. А многу луѓе од светот на пороците не успеват цел живот до крајот и завршуваат фатално, така да Брат, искрено, ќе земам одговорност и ќе зборувам. Се најажив за муабетов. Да. Не беше намера да поттикнам било каков муабет на оваа тема или нешто слично. Да. Кај бу лайв може да го коментирам за прв пат, да. Сето тоа. Може, да. Што се спрема, студио се спрема, се спрема, тоа е тоа, тоа е тоа. А иначе, генерално, Но, многу е ин, многу е ин и многу работи ќе ги нафрлам тука, од типот на музика каква е, од типот на жанровите на музиката, што се пее у музиката, што е влијателно, да, во денешно време. Сега, гледај, не се правам ја, јас слушам газ музика, јас слушам трап, слушам рап, слушам такви работи, мене ме работи газ музика, ама јас знам пример дека у музика се што се зборува, дека пример и многу од тие пеачи не се, не знам, мафија или нешто на друго, пример, Војаж зборува за мафија, зборува за се и сешто, Војаж изгледа како да нема на мравка згазено. Тоа сме сите свесни. Дечкото си имаше си мим, прави, да, комерцијала и, да, си прави пари од тоа што го прави. Има многу луѓе што се палат на таква музика и пробуваат да бидат како некој и само поради тоа почињаат по некој лош пат. Пробува да го возе филмот од музиката. Да, е сега генерално да музиката. Генерално сите си имаме фази у животот, сите си имаме фази кога некогаш ќе забегаме, ама добро е кога ќе знаеш што е лошо, што е добро, да го тргнеш егото, да го тргнеш егото настрана и да речеш само малце, не сум воа ја или сум ја, ама сум фанал на грешка пат и треба да се исправам, а не као демек има бетери од мене. Е тоа има бетери од мене, да знаеш дека ќе те однесе многу далеку у негативна конотација. Речи само цело време ја можам подобро да бијам и тоа е тоа. Сега егото не го тргаме, сега егото ќе го клучиме. Е, сега егото може да се го клучи тука, ама знаеш што викам, его лифтинг ама контролиран. Да го докиниме бицепсот. Нема да докинем. Lightweight, бебе. Ајде. Ти вака и правиш, ги отвараш, а? Да, и горе кога идеш, ги затвараш. А, тоа, браво. Одличен. Осеќаш како контракцијата е подобра и постабилен си? Не, осеќам жила на лева рака дека ме затега. Е, па тогаш не го прави. Кева не родила пичко, Кева е родила будалу. Јак ми е со овие моменти од газ, од едно друго. Давај. Ајде, шефе. Оп, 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 Брои ли некој? Давај. Давај, до отказ, не мора да се брои. До отказ само, ој, друже. Ајде, уште една. Тоа е тоа. Теб ти беше втора. Ќе го замолам едиторот да стави сцената од почеток на тренинг кога реков: "Дишам, ја дур правам серија. Дишам." Дишам. Кур дишам. Се заборави, вика, шо е тоа? Налепли се мачка. Оба! Значи, јас сите три серии си ги правам со иста килажа. У 2015 земав воздух, у 2021 го издишав. Оба! Толку, а? Сега ја уште едно, така? Да. Ти прв почна. Здивни малце поиш, пошто А, иначе, ти сега да. Затворај. Ти сега Оваа жила тука почнаваме стега. Кога ги отвора вака, тука ова, не да ме стега, него да ме затега. Константно? Не, кога само на истегање тука скроз на Еднаш крај. Ама на секој секој реп, на секој реп, повторување да. на истегнувањето, така? Да, ама генерално таа жила нешто ми е куј знае што проблем, Е, дефект. па ај пробај сега да не ги затегаш. Не, затоа знаеш што правев? До пола серија правев со отварање, од пола серија ќе се види на видео правев само Така. кој што и правев првата серија. Так, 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 так. Ај пробај без врапсовите, да видиме како ќе биде. Може? Да пробам исто да отворам. Да, само без врапсови. Как задоволен до сега од тренингот? Задоволен сум. До сега. Ме поштеди малце, мислев дека малце поише ќе ме мачи, ама добре. Ама, Знаеш што, ја префрли на малце гледа, на муавет ја, веќе. ја на фора го фаќам, ќе го замуаветам тука, се одморам поише. Како се вика? Правиме муавет. На почетокот го почнаме онака баш као не правиме муавет, само тераме вежбање. Сега смениме малце, ама сега за грб ќе се испукаме убаво. Може. Елиминираме муавет правење, цепиме серии. Ќе правиме муавет после тренинг. Да, таму. Иначе, следно видео може да гледате некои спаринзи, некој тренинг од аспект на боревачки спорт. Бам. Чек само да видим тука што се дешава. Може на кеј да се оде нешто да се прави така. Ќе направиме, да. Трета серија мислам дека не мора. У, трпки е фана, наистина. Добар? Супер. Еве ти калистеника оцени. Иначе сакам да се извинам на сите гледачи и посебно на едиторот, ако правам звуци додека вежба или нешто меѓу серии и такви работи, тоа е само поради тоа што ја не сум толку професионален, не сум наvikнат на два микрофони, така да и мојот звук се снима, морам да пазам што правам меѓу серии. Ајде, пуцај. Ова. 10 минимум мислам дека ќе ги имаш. Еден. Еј, чекај, стои, брат. Ај, тргни ми го. Дојде од Велес и ми ја сјеба опремата и си отиде, тоа е. Сега треба да се распашаме малце ко дебили некои, ама тоа е. Уш. Тоа беше иначе тактика, си земам плюс една минута одмор. Ама. Ништо, ај, секој одмара веќе. Некој одмара кај што треба. Добар грб. Ај, о, браво. Full range. Три. Четири. Пет. Шест. Седум. Давај. Осум. Ајде уште две. Девет. Ајде уште едно со моја помош. Да? Имам сам. Ајде, да. Давај, давај, давај. Ту. Тоа е тоа. Губам на грип. Да, да, и јас почнав да губам за тоа, само на контракција работев, на mind muscle connection не гледав full range of motion. Толку. Две серии, доста? И ја уште една имам. Да. И уште една работа. Ако рацете на дечкото не изгледаат вака, најверојатно има женска. Да видим. Е, па, тоа е тоа. Кога ќе фатиш по, како вика, вака по хулахупките, кога ќе фатиш да гребе. О, да. Хеланки, хулахупки, тренерки, Подвези се. На голо. Да се вратиме на Нептун. Е, да, отворите Стај инаку. скриншот. Отворите у Нептун да видите што има ново. Да, плюс 18, нема да коментираме што е. Како не коментираме, ние снимаме за спортови. Тие импинг фондове, коментираме. Да, Иначе- тоа е спортска рекреација, претежно за подлактица. Е, тоа. Иначе имате, како се викаат, но, не се субвенции, како се викаат? Ваучери. Имате ваучери за клима инвертор, така да оди пријавете се, искористите таа можноста. Гледаш што се степале на Шо? Има некои ваучери за клими. Да. Вертор, и се степале, брат, за ваучери. Каде? Не знам, брат, каде, у Скопје тука негде. Ау, браво. Браво, Македонија, браво. Ајде. Може еден катсин. Катсин да видам форма каква ми. А, не може. Зошто не може? Стварно сакаш да одмараш ти. Ајде. Не, не, неќам да одмарам, стварно за форма. Ајде, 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 ајде. Ајде, уште една вежба имаме од две серии супер сет. Фактички две вежби у едно. Три, така? Четири. Ајде, оди до шест. Да, да, пет. Ајде, уште едно. Шест. Тоа е тоа. Топ. Е, да одиме да го завршиме побрзо тренингот. Ќе правиме сега тук со шипката од доле. Инаку ваа ќе ја правиме со супер серија на cable pullover. Аха, може. Со атачментот што е наместен веќе нааму. Готово. Правиш ти една таму, една таму, па ја. Може? Да. Тогаш, стоп. Застани. Застани. Знаеш што не измислиме? Што ја додека правев нааму, ти ако почнеш тука, ти слушаш звукот од кај ми, да. Затоа не почнав, купа, затоа не почнав. Иначе, гледајте и учете, вака кога ќе легнете шипката на платформата, кренете си ја со нога. У фазон ја најдов нешто, кажувам. Од горе? А, така. Колку време користиш страпс? 20 пати. Не знам уште ги врзам. Да повторам за сите што гледаат. Слободен сум. Ама Тук. Не се враќај наназад. Тука грбот. Тук. Стегај само. Давај. Тук. Влечи што подоле. Тук. Давај. Е, ќе извиниш. Не знам колку направив. Џамс, џамс. Иначе, одлично. Ајде. Супер не знам дали треба, ама и за нормално го сеќавам. Вајда треба. Да, мало. Оди со 45. Баш, 40. Што се? 35, ај. Абе, оди на 45. Абе, нема можам да ја дигнам. Абе, ајде, гази. Ајде. Ајде. А, ќе се избрукам, брат. Фани ја тука. Абе, озбилно нема можам да кренам. Фаќај, влечи назад. Еј. Тук, давај. Лесно, а? Давај. Два. Три. Оди до 15, давај. Четири. Ајде. Пет. Давај. Шест. Седум. Давај. Осум. Девет. Давај. 10. Давај. Ајде. 10. Давај. Ајде, со моја помош. Одиме. 12. Добро. Толку? Океј, одлично. Ми скина грло. Одиме уште една серија, доста за денеска. Јас ќе правам со стопче. Ќе ти ги земам страпсот, Земи со да одам до соблекувална. Брат, задно рамо ми скина. И на таа и на оваа? И на таа, и на таа. Јасно, јасно, јасно. Значи, имаш послабо задно рамо, чим толку. Па не, може и на згиб да погодив малку поише. Викаш? Да. Да те е изморено? Можно е, не знам. Нешто ми се свиѓа на овие. Многу подебели се од моите. Дебели се, да. Да. За грипот е џам. А, ајде. Како? Не, не, прави, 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 прави. Тука е серија, ајде. Ја појш назад. Нема врска, втора серија подобро. Абе, не, супер беше ти. Добро. Ај, малце понапред пушти камера. Сори. Опа. Свој ви. Нема врска. Намали килажа? Шо, не, стотка стаи? Не дека те потценувам, ама за да направиш правилно. Што не дека ме потценуваш, ја ќе се потценам, сам нема да кренам. Оти јас беше малку со его на вана, не ми беше 100% правилно. Да. Се цима. Не, таму бев поокеј. Таму ја контролирав, намерно брзо ја правев. Да, да, да. Ја тука мислам дека бев со его. Шо, добро изгледаше? Озбилно. Браво за мене, не знам што да кажам. Браво за мене. Најјаката изрека. Ама се фалиме, да. Умре циганка, да, што ме фалиш. Наслов многу се фалиме. Сами себе. Добре, легни се, ти давам перница. Ајде, давај. Тука. Пробај лактите што подоле. Ето. Тоа. Да, уште една. Ова беше клин реп, брат. Браво, браво, браво. Мене ми се свиѓа. 45. Мене не ми се свиѓа, ама кој ме прашува? Ајде, давај. Еден. Два. Давај. Три. Четири. Подсвиткај ги малце лактите. Тука малце да дојдеш. Тука. Давај. Ајде, одиме. Оп. Браво, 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 браво. Ја гледам да избегавам вие тренинг дроп сетови, само еден супер сет, еве. Браво. Е, вака се вежба. Тој е тој рад. Браво. Дечки. Ој ме. Позираме ли бе? Ајде шо? Позинг, а? Да мавнеме. Ајде, намно еден позинг да мавне. just wanna.